пандемијата, како што смени све уцелило општество, така и малце го цимна театарот, особено во првата фаза. Многу колеги пробаа да направат некој си, така да го наречам, онлайн театар и видео театар, пробувајќи да задржат нешто од формата на театарот. За мене секогаш остана театарот она што се случува во живо и она стара излитена клише изрека дека за театар се потребни еден актер и еден човек во публик. Ги поздравувам обидите да се најде нова форма за тоа што тоа покажа дека има потенцијал кој е пригушен и дека мора некаде да излезе. Како и целиот свет патеше и театарот, ама кратко траеше, се пробаа форми, се виде дека тоа е некој друг медиум и некако сите жедно го чекаа периодот кога повторно се ослободи сцената да можат да се вратат таму кај што припаѓа театарот, тоа е уживо. Нема никоја си нивоа кои треба да ги преминеш за да стигнеш. Да речеме од независен да почнеш па да стигнеш во институција, па да се докажеш, него еднакво се пристапни во зависност од тоа колку си истраен и колку добри познавања имаш од раководните функции во институциите. Само што би кажал дека некако независниот театар е послободен, иако е потежок за реализација, затоа што многу од помошта што имаш во институциите нема да условите и поддршката од институцијата секогаш ќе фали, ама ќе остане една слобода да можеш да пливаш, да експериментираш повеќе. Проблемот со независната сцена е дека нема простор. И тоа е голем проблем за развојот на некој си нов, различен, алтернативен, експериментален театар или форма, кај што, да речеме, формата на лабораторија ќе биде пристапна и ќе може да се сгреши на тие, и ќе може да се проба нешто, и ќе целта ќе биде да се греши за да се дојде до некоја си нова естетика. Театрите или било што може да влијае на публика, него остри или него што има јазикот на тоа што треба да се гледа и полека да го надградува театарскиот јазик, него едноставно станува на постојано задоволување на широката публика, зашто инаку не може да обстои. Што треба да правиме? Мислам дека едноставно треба да некако да се актуализира театарот во смисла на можда важноста која би требало да има, затоа што го има моментот на жива размена на приказни, на емоција, на чувства, на мисли. Како што се дигитализираат работиве, како што и сега у пандемијава се губи допирот, контактот, мислам дека ќе стане поважен во иднина и се надам дека не грешам, ќе стане поважна уметност него што е сега. Затоа што ќе нуди директен контакт.